Благодарам, колега, за репликата. Прво, за Скопје 2014 година, ние сме му благодарни на господинот Ахмети. На Канал 5 телевизија беше пред повеќе години. Навистина, достојно го бранеше проектот. Тогаш беше во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ и за тоа сме му благодарни, бидејќи направи голема услуга. А на крајот од краиштата, поразговарајте со оние кои што го водеа процесот за една поранешна министерка за Скопје 2014 година и самите ќе се уверите каква е пресудата и ако имате нешто против, може да дадете некој интервју. По однос на комисиите, за Комисијата за економија е комисија која што ја води пратеник од СДСМ. Законот за експропријација е во надлежност на Комисијата за економија. Пратеникот од СДСМ, претседател на таа комисија, не закажа седница, затоа што е свесен, знае дека овие работи се незаконити, дека овие работи се само покритие за криминалот кој што е направен. И тоа допрва ќе станува јасно.